Dobro večer i vi blagoda nam što ste su nas. Ova se naslovit. На работа во јавниот сектор ке се оди или со вакцина, или со негативен тест за COVID. Се елиминира можноста да имаме фалсификувани сертификати. Мерката да важи и за фирмите, бара Стопанската комора. Синдикатите се против. Политичката ситуација и натаму статус кво. Мицкоски останува на барањето за предвремени избори. Јас не сум секундант, за да можам да кажам дека утре ке замене владата или ке замене за некоја недела или за некој месец. Телохранителот на Мицкоски заработил пола милион евра од препродажба на ниви во Делчевско, откри СДСМ. Дали разликата од препродажбата како црни пари завршиле во белиот дворец, зашто се разбира постојат оправдани сомневања? Чудно е како Славјанка стана обвинител и има информации од истрага за која ВМРО-ДПМНЕ не знае. Или автобуско метро, или парите назад. Нема опција за пренамена. Категорични се од ЕБОР. Се чека конечниот став на Арсовска. Комисијата за заразни болести предлага нови рестрикции за невакцинираните во јавниот сектор и администрацијата. По примерот на многу земји од регионот и Европа, за да може додат на работа, тие ќе треба или да се вакцинираат, или секоја недела на свој трошок да се тестираат. Повеќе за ова во живо вестите од Тамара Стојкова, па Тамара да чуеме кога се очекува оваа мерка да стапи на сила и какви се очекувањата од истат. Морче, задолжителна вакцинација за вработените во јавниот сектор и здравствените работници е новата мерка која денеска ја предложиат членовите од Комисијата за заразни болести. Морче, се уште е рано да се каже кога оваа мерка ќе стапи на сила, бидејќи најпрво треба да се закаже владина седница и да се најде како точка на дневен ред, па да поминат 10 дена откако истата ќе биде усвоена. Како што денеска соопшти министерот за здравство Венко Филипче, мерката предвидува да се приложи потврда за примена најмалку една доза вакцина или ПСР тест не постар од 72 часа, кој што лицата ќе мора да го направат на собствен трошок. Исто така, на влезовите од институциите ќе бидат назначувани соодветни лица кои што ќе ги проверуваат QR кодовите од сертификатите со цел да се избегне приложување на лажни сертификати за COVID вакцинација. Оваа мерка, како што кажа министерот за здравство Венко Филипче, треба да стимулира две работи. Првата е да се зголеми опфатот на вакцинација во земјава, кој што во последниот период стагнира, а вториот момент е да се спречи оптоварување на болниците, бидејќи последните анализи, како што кажа Филипче, покажуваат дека 80% од ковид пациентите кои се лекуваат во болниците се невакцинирани. Повеќе за оваа мерка да слушнеме во продолжение токму од Филипче. Потврда за најмалку една примена вакцина или да имаат ПСР негативен тест кој ќе важи најмалку 72 часа, а ќе биде направен на собствен трошок, или ќе имаат потврда за прележан ковид не постара од 45 дена, или ќе имаат потврда од лекар специјалист. Процесот на контрола од страна на сите инспекторати, Министерството за внатрешни работи, бараме да се ажурира. Има апликација која што го прикажува соодветниот QR код, и има апликација која што ја контролира валидноста на тој QR код, што значи дека се елиминира можноста да имаме фалсификувани сертификати. Тамара, очекувано синдикатите се против овие предложени мерки, но интересно е што коморите се со поделен став. Така, Борче, Стопанската комора на Македонија не само што дава зелено светло за оваа мерка, туку таму предлагаат оваа мерка да важи и за вработените во приватниот сектор. Сојузот на Стопански комори пак смета дека треба да бидат воведени постимулирачки мерки кои би дале подобри и повидливи резултати. Синдикалците пак се против и велат дека вакцинацијата треба да биде право на избор на секој поединец и никој не треба да биде присилуван или принудуван да се вакцинира против COVID-19. Сепак, најголема замерка имаат за тоа дека ПСР тестовите вработените од јавниот сектор ќе треба да ги плаќаат сами. Велат ова е проблем, бидејќи во моментов во земјава има околу 80.000 вработени во јавниот сектор кои земаат минимална плата, а истата не им е доволна да и за најосновните месечни трошоци како храна и сметки за вода, струја и слично. Да ги слушнеме изјавите на представниците од коморите и од синдикатите.
Ја поддржувам иницијативата на задолжителна вакцинација на сите вработени во јавниот сектор, посебно во областта на здравството и нормално и во државната администрација, но меѓутоа само иницијативно потегнуваме прашање за задолжително вакцинирање на секој вработен и во приватниот сектор. Се водеше сериозна дискусија. Сега имаме состојба каде што имаме вакцини во државата, а ние не можеме да го обезбедиме деловниот континуитет во работењето на за да постигнеме било какви економски резултати. Мораме да обезбедиме континуитет на деловните процеси. Ние како сојузна синдикати на Македонија имавме досега од неколку компании жалби од работниците кои што беа приморувани самите тие да се тестираат и да се истошат трошоците за тестирање, каде што ние пријавивме кон надлежните институции и самото Државна инспекторат за труд произлезе дека таквото поступување е противзаконско. А зошто не го направиме она помалку иновативното? Да кажеме работодавачите да кажат за нова година, секој што е вакциниран со две дози, ќе добие бонус плата за како награда и во годност на фирмата. Порчево земјава има отприлика 170.000 вработени во јавниот сектор, најголем дел од нив се од секторите здравство и образование, и токму кај нив е најголем опфатот на вакцинација, процентот се движи некаде од 70 до 80% вакцинирани вработени од секторите здравство и образование. Инаку според последниот извештај од Министерството за здравство во земјава со две дози имунизирани се околу 787.000 лица, 48% од полнолетното население е комплетно имунизирано, или пак ако ги земеме предвид и вакцинираните под 18 години, процентот на комплетно имунизирано население во земјава во моментов е 38%. Порче? Тамара Стојкова за најновите рестриктивни мерки за невакцинираните ти благодара. Продолжуваме со COVID-билансот за последното денонокие. Регистрирани се 9 починати, нови 476 случаи. Направени биле 3145 тестирања, а најмногу позитивни има во Скопје, Битола, Велес, Прилеп, Куманово и Кавадарци. Бројот на активни случаи изнесува 8455. Најмладиот починат е на 40 години од Крива Паланка, а дополнително согласно регистарот на умрени со дијагноза COVID од мој термин, пријавени се 4 починати лица со датум на смрт од 4 до 14 ноември. Трета среќа во Бугарија. Кирил Петков на чекор да формира влада. Бојко Борисов ќе остане во опозиција. Во очекување на одлуката на Алтернатива, дали ќе ја прифати поканата за влез во владиното мнозинство, нема значајни поместувања на политичката сцена. Лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски обстојува на ставот за распишување вонредни избори. Но како би ја постигнал целта за сега е непознато. Развод на политичката ситуација го следи Јана Јосифовск. Лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски не одстапува од барањето за брзи избори, како решение за политичкиот ќорсокак и моменталната изедначена ситуација во собранието, како одговор на најавите од власта за зголемување на парламентарното мнозинство и за тоа дали има опција опозициски пратеници да преминат во власта. Мицковски вели за тоа ќе одлучи народот на избори, а тој како што тврди е во постојана комуникација со опозициските лидери Села, Гаши и Касами за понатамошните чекори на политичката сцена. ВМРО ДПМН нема да прави обструкции во собранието за носење на буџетот, но за возврат очекуваат власта да ги поддржи нивните амандмани. Јас не сум секундант за да можам да кажам дека утре ќе замине владата или ќе замине за некоја недела или за некој месец, но знам сигурно дека ќе замине. Кога ќе биде тоа, ќе одлучи народот на Македонија на предвремени парламентарни избори кои што треба да се слушат час поскоро. Доколку не се случат такви предвремени парламентарни избори, тогаш дополнително ќе мораме да го оцениме однесувањето на владата на СДСМ и други како неодговорно кон граѓаните и кон државата. Денес, како ме прашате пресек, 60 пратеници на опозицијата, 59 пратеници на власта и еден пратеник кој што е не знам каде.
Во очекување на потегот на премиерот Заев, за кој засега јавно не се произнесува, министрите и подпредседатели на СДСМ Царовска и Филипче велат дека не знаат дали ќе бидат офатени со реконструкцијата на владата, но се додека го имаат мандатот, ќе работат посветено за извршување на нивните функции. Сметам дека сите ние како министри имаме обврска да дневно ги спроведуваме активностите за кои што сме платени од граѓаните. Доколку се случи промена, секако дека таа доаѓа како предлог на мандатар. Евидентни се критериумите за успех во работата и така натом. И тоа го прави премиерот. Така да не се оптеретувам со тој дел, сепак сме фокусирани во овој дел што е значи менеджирање на ова што сега сите не оптеретува, а тоа е пандемијата. За сега единствено останаа најавите од вице-премиерот Битики за големо реконструирање на владиниот кабинет со смена на 6 или 7 министри, но меѓу нив не се гледаат министрите од ДУИ. Неминувно е да има реконструкција на владата, имајќи во предвид дека веќе имаме приложена отставка од страна на министерот за земјоделие и двајцата заменици министри кои доаѓа од движењето БЕСА. Во делот на Демократската унија за интеграција, веќе ние сме го кажали нашиот став дека нема потреба од измени на членовите на Демократската унија за интеграција во постоешката влада. Конечната одлука ќе ја донесе председателот и председателството на Демократската унија за интеграција. Во очекување на разврската во собранието, пратениците деновиве се фокусирани на дебатата за буџетот. Роковите за комисиската расправа течат, а истата се очекува да заврши до крајот на неделава, пошто ќе следува првиот тест за владиното мнозинство и распоредот на силите, кога буџетот ќе се најде на пленарна седница пред пратениците. СДСМ презентираше договор со кој, како што тврдат, телохранителот на Мицковски зел пола милион евра за ниви во Делчевско, кои биле препродавани на Евана по астрономски цени. Оттаму се сомневаат дека дел од парите завршиле во ВМРО-ДПМН. Но од опозицијската партија ги отфрлаат сите обвинувања. Михајло Видимлиски. Лице од обезбедувањето на лидерот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицковски, е вмешано во сомнителни трансакции при продажба на земјиште на Евана, обвинуваат од СДСМ. Од партијата денеска обелоденија документ за кој тврда дека е договор за купопродажба склучен годинава, кој му припаѓал како што велат на лице Владко Илиевски, телохранител на Мицковски. Според објавеното, се работи за 5 парцели со вкупна површина од над 30.000 квадрати земјоделско земјиште во Делчево, кој ги продал на Евана Македонија Електрани по цена од околу 500.000 евра. Пари за кои вела дека постојат сомнежи дека завршиле во ВМРО-ДПМН. Ова е договорот за купопродажба на Илиевски, телохранителот на Мицковски, кој вреден неверојатни 500.000 евра. Го повикуваме Христијан Мицковски да излезе пред граѓаните и да одговори. Каква е вашата поврзаност со овој скандал? Дали со ваше одобрување и знаење е склучен овој договор? Дали разликата од препродажбата како црни пари завршиле во белиот дворец, зашто се разбира постојат оправдани сомневања? Случајот за кој говори СДСМ нема никаква врска со ВМРО-ДПМН, демантираат оттаму. Вела дека целта е да се наруши угледот на партијата и ги повикуваат институциите да ги расчистат сите дилеми. Што се однесува за случајот за кој говорат, тој нема никаква врска со ВМРО-ДПМН, ниту со председателот Христијан Мицковски. Чудно е како Славјанка стана обвинител и има информации од истрага за која ВМРО-ДПМН не знае. Што самото тоа говори дека станува збор за политизиран случај, за да се нанесе штета на угледот на ВМРО-ДПМН. Случајот се истражува и во финансиската полиција, од каде вела дека се опфатени повеќе лица, а предмет отвори и Скопското обвинителство. Според информациите, неколку лица во рокот десетина дена, со подарок или за малку пари, станале собственици на 150.000 квадратни метри земјоделско земјиште во Делчево. Само неколку дена подоцна, земјиштето го продале на Евана за 1,6 милиони евра. Порталот 360 степени објави дека еден од главните осумничени во истрагата е Игор Гиевски, управител на Евана Електрани Македонија, кој е поранешен председател на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН, но засега против никого пријави не се поднесени.
А ВМРО ДПМН обвинува дека полицијата вчера се ставила во одбрана на криминалот со дивото копање криптовалути во ГТЦ. Според партијата, копањето било организирано од семејството на Байрам, кој е коалицијски партнер во власта. Полицијата вчера ги заштити дивите копачи кои што крадале струја од ГТЦ. Зошто се дислоцирани машините кои се легално како што веле во МВР? Каде се однесени? Каде се однесени тие машини и дали сега се наместени во други институции, каде што на истите места може би крадат повторно струја? Зошто не се уапсени собствениците, како што изминатија месеци? Бевме сведоци во медиумите, прочитаме дека се апсени други диви копачи на криптовалути. Бугарската изборна комисија ги официализираше резултатите од неделните избори, а победничкиот двоец од движењето Промените продолжуваат те се поблиску обезбедување мнозинство за формирање влада. Дел од него би биле и бугарските социјалисти и движењето на Слави Трифонов, а во опозиција би останала ГЕРБ на Бојко Борисов. Јован Јорговски ги има последните информации. По три изборни циклуси со различни победници, Бугарија се движи се поблиску до формирање на стабилна влада. Победничката продолжува промената на харвардското дуо Петков и Василев. Изминатите два дена доби јавна поддршка од Демократска Бугарија, партијата на социјалистите и Има таков народ на Слави Трифонов, што е доволно за да се обезбеди потребното мнозинство во бугарскиот парламент. Благодарение на победата на Продолжаваме промјаната, сега има шанс едно наистина стабилно мнозинство в Народното събрание, мнозинство на реалната промяна, в което БСП има всички възможности да участва, и разговорите вече започнаха. Подходът е много различен, отношението е много различно. В какъв смисъл? Има реална диалогичност, няма високомерие. Няма елате при мен, аз тук нещо да ви кажа. Напротив, те ходят при останалите. Те са добронамерени. Те не поставят червени линии. И се опитват и от наша страна да няма червени линии. Лидерот нима таков народ Слави Трифонов, кој нови избори загуби голем број на гласови преко социјалните мрежи, порача дека ќе се сретне со Петков и Василев и најави дека ќе направи се што е во негова моќ за формирање на влада. Се поизвестниот еден мандатар Кирил Петков пак вчера излезе со порака дека процесот на преговори ќе има јасни правила. Напочнеме този процес ќе има јасни правила, и всушност тука е многу хубаво да кажеме на българските граждани, многу е хубаво когато направиме процеса да е правилен, така че да има максимално добри резултати. Всеки од нас носи огромна отговорност България да се управлява од коалиционно правителство. Според официалните резултати на Бугарската централна изборна комисија, продолжува промената на изборите, има освоено 67 мандати, социјалистите 26, Има таков народ 25, Демократска Бугарија 16 мандати. Или доколку сите 4 партии успеат да најдат заеднички јазик, би имале 134 мандати, што е доволно за формирање на бугарската влада. Сепак и со оваквиот тек на настаните, за сега неизвестно дали нашиот источен сосед ќе успеат да формира влада до средината на декември, за кога е закажан Советот на Европската Унија, на кој Македонија очекува да добие зелено светло за старт на преговори за членство во Унијата. Штипска апелација двојно ја зголеми казната за 18-годишникот што во Струмица ја прегази 20-годишната Верица Белчовска и побегна од местото. Основниот суд во Струмица првично момчето го суди на една година и три месеци затвор, а сега апелација ја преиначи пресудата со казна од 2 години и пол. Сепак, семејството и нивниот адвокат сметат дека казната е премала, бидејќи сообраќајката се случила на пешачки премин. Момчето имало 2 кривични пријави. Верица беше прегазена лани во април, а стана символ на хуманизмот во земјава, откако незиното семејство одлучи да ги донира незините органи. ЕБОР нема можност да ги пренамени парите одобрени за проектот Брз Рапид Транзит. Од оваа меѓународна финансиска институција, која обезбеди кредит од 70 милиони евра за проектот, слушнале за намерите на новата градоначалничка Арсовска да го прекине проектот, но се уште чекаат на деталите. Тема на Дејан Трајковски. Ќе треба ли да се плаќаат пенали доколку се поништи проектот со кој град Скопје требаше да добие автобуско метро?
Од Европската банка за обнова и развој за Канал 5 велат дека слушнале за најавата од градоначалничка Тарсовска, но за да се изјаснат за ова треба, како што велат, подобро да ги разберат намерите на новата градска администрација. Планот на Тарсовска е да побара од Европската банка за обнова и развој да ги пренамени 70 милиони евра кои ги обезбеди владата за овој проект, но сепак според одговорот на банката Скопје ќе остане без овие средства. Проектите на ЕБОР се одобрени од нашиот менеджмент и бордот на директори после детална проценка на самиот проект, како и за специфичната потреба на средства кои ги обезбедуваме. Ова значи дека средствата на ЕБОР треба да се користат за специфичен проект за кој е одобрена имплементација. Досега вложивме голем труд во овој проект, работиме на него 2 години, а истото го стори и македонските власти како на централно, така на локално ниво. Ова е првиот БРТ проект во регионот кој го прави Скопје поинакво од другите главни градови. Привлекува големо внимание и признание. БРТ системот е веќе длабоко навлезен во имплементација. Во моментов во тек се 2 паралелни постапки за јавни набавки, велат од ЕБОР. За првата траса од Ѓорче Петров до Ново Лисиче веќе процесот за избор на изведувач е започнат, а за втората траса се бираат консултанти. Арсовска денеска се појави на конститутивната седница на Советот на град Скопје, но не даваше изјави за медиумите. Новоизбраните советници пак се со поделени мислења за проектот автобуско метро. БРТ е, мислам, доволно пласиран во изминатиот период во јавноста, за да граѓаните знаат кои би биле во крај случај придобивките за Скопјани од него. Може ли градот да издржи трошок како што е бесплатен јавен превоз? Не. Мислам дека не е возможно да покриеме за сите, а не е ни препорачливо. За да може да се реализира какво било решение за мобилноста во Скопје, потребно да се изработи темелна стручна анализа. Ја подржуваме изборната кампања и го подржуваме ставот нели да се одлучи друго решение. На денешната конститутивна седница за нов председавач на градскиот совет беше избран Трајко Славески, кој што беше носител на советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ, која во следниве 4 години ќе го има мнозинството. Рек Битола никако да се стабилизира и да почне со полна моќност да произведува струја. Кои се причините за честите испади и енергетската криза во која се најде државата, се очекува да покаже анализата што ја прави ЕСМ и треба да биде готова до крајот на годинава. Потоа владата ќе пресече дали и кој е одговорен. Катерина Капкоск. Додека Рек Битола никако да почне да работи со полн капацитет и домашното производство на струја е сведено на минимум, владата анализира од кого ќе бара одговорност за лошата состојба во комбинатот, а и по која цена ќе се продава струјата на домакинствата. Министерот за економија Крешник Бектеши не откри каква цена се крои за понова година, вели дека ЕСМ се уште не доставиле предлог. Според него не е прекршен ниту законот за енергетика со тоа што не се појавиле на тендерот на Евана Хоум, иако имаат обврска за тоа. Законот не пишува дека во првиот повик треба да има понуда. Законот пишува дека најголемиот производител треба да понуди, значи, на универзалниот снабдувач, а тоа може да има и втор повик и трет повик, а секако дека цената ја одредува владата на Северна Македонија, а не ЕСМ. Ако може странска компанија да понуди помала цена од страна на ЕСМ за потребите на домаќинствата, тоа е секако дека ќе се очекува многу добро од наша страна, но тоа сега во моментот не може да се случи. Според лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, владата потфрла во справување со енергетската криза. Прво краде од тендерите, сега повторно крадат од граѓаните преку државните резерви за да го покријат тоа што го украдоа во тендерите, односно требаше наместо да копаат јаглен и да произведуваат струја, тие гледа што повеќе денот да трае 36 сата година, току 700 дена. И тоа е една катастрофална ситуација која што во моментот се наоѓа Македонија, а се уште зимата е не ни почнала, односно температурите не се ни поднуват. Сега има нов тендер, за 2 дена ќе увезуваат електрична енергија, и таа електрична енергија ќе начини нови милиони по евро. А додека кубуриме со домашно производство на струја и во најава се повисоки сметки по нова година, цените на основните прехранбени продукти веќе драстично порасна. Според Бектеши нема потреба од замрзнување на цените, бидејќи не станува збор за драстичен ценовен шок. Во дел на зголемување на потрошувачката кошница, значи треба да имаме во предвид изголемувањето на платите
и да се направи споредба во тоа колку било влијанието, а не само да кажеме дека вкупната сума на зголемувањето е 1000 денари. Нови мерки нема да има ниту за справување со енергетската криза. Останува одлуката за префрлање на 65 милиони евра на ЕСМ и МЕПСО. На зашто ќе се користат парите, конкретен одговор нема. ЕСМ денеска информираа дека токму во рек, јапонскиот производител Митсубиши изразил подготвеност за изградба на гасна електрана со мокњост од 250 мегавати, која би почнала да работи во 2026 година. Процентот на активни случаи со ковид во училиштата е под 1%, па засега не се планира враќање на онлайн наставата. Порача денеска министерката Мила Царовска, откако прогресивниот синдикат за образование побара да се преиспита начинот на настава во следните три месеци. Проценката што ја правеше Министерството за здравство покажа една стабилност во или контрола на епидемијата во училиштата, што укажува на почитување на мерките кои што се зададени дека протоколите се добро дизајнирани и добро се спроведуваат. Секако дека на дневно ниво ја следиме како минатата, така и оваа година состојбата. Доколку има каква и да е промена или загрозување, тогаш заедно во координација со Комисијата за заразни болести, со Министерството за здравство, имаме можност да имплементираме други сценарија. Поради продолжувањето на COVID-19 пандемијата и појавата на енергетската криза, Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги ќе обезбеди финансиска помош за радијата и телевизиите, соопштија од тамо. Донацијата ќе се реализира преку намалување на нивниот надоместок за дозвола за телевизиско или радиоемитување за 2022-та. Пресметан согласно формулата утврдена во Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Ова намалување, имајќи ги предвид финансиските можности на агенцијата, изнесува 50% од надоместокот за дозволата. Агенцијата се надева дека оваа донација ќе придонесе за ублажување на последиците од кризата и ќе го олесни работењето на радиодифузерите, односно ќе придонесе за нивно непречено функционирање и наредната година, стои во сообштението од АВМО. Утринава на меѓународниот аеродром Скопје пристигна група од четворица новинари од Афганистан кои се во опасност од новите тамошни власти. Станува збор за ТВ и радио новинари кои работеле за локални медиуми и дописници за странски медиумски куќи, а по падот на демократската влада добивале закани по живот од талибанците. Тие ќе бидат привремено сместени во Скопје, а трошоците во целост се покриени од организацијата Новинари за човекови права. Во земјава во моментов престојуваат 534 граѓани на Афганистан, за кои институциите им ја обезбедуваат и пружаат потребната поддршка и помош. Од Македонија, досега замина 85 граѓани на кои траен престој им обезбедија Франција, Грција, Ирска, Португалија, Бразил и САД. Во последните 5 години смртноста кај предвреме родените бебиња е намалена од 26 на 8%, со тенденција овој процент да продолжи да паѓа, велат надлежните. На денот на предвреме новородените деца, лекарите порачуваат дека клучна е превенцијата, навремените прегледи и грижата за собственото здравје на трудниците. 480 грама. Само толку тежи најмалото предвремено родено бебе, кое на овој свет е донесено во шестиот месец од бременоста. Овој мал борец во моментов е на Универзитетската клиника за детски болести и се прави се за да се надмине критичниот стадиум од неговиот развој. Последните анализи на Министерството за здравство се дека за 5 години стапката на смртност кај предвремено родените бебиња е намалена за 16%. Денеска е светски ден посветен токму на овие бебиња, а докторите го искористија запел до сите трудници да прават редовни прегледи за да се спречат предвремените породувања. 8,9% е смртноста на клиниката за разлика од 25% која што беше во 2016. Овој ден го одбележуваме баш за тоа да обрнеме внимание и на превентивата кај бремените жени, бидејќи тоа најбитно за да го намалиме бројот на предвремено родени деца.
Најтешките случаи се во рацете на персоналот од детска клиника. Досегашните искуства покажуваат дека 25% од предвремено родените деца имаат потешкоти во заздравувањето до нивната 3-годишна возраст. Останатите 75%, особено со новите техники за механичка вентилација, кои се повеќе од неинвазивен карактер, многу полесно некако нивните органи едноставни и дозреваат од една страна, а и не ги оштетуваме, што значи дека успехот е навистина и во тој дел многу поголем. Секоја година една четвртина од вкупниот број живородени бебиња во Македонија се раѓаат предвреме. Министерот Филипче истакна дека земјава бележи значајни резултати во однос на третманот на родилките и бебињата и вети дополнителни инвестиции и во опрема и во експертиза. И завршуваме со една информација од Иран, каде наскоро ќе се казнува чувањето миленичиња и шетање кучиња, објавија локалните медиуми. Најконзервативните во парламентот денеска поднесоа нов закон со кој шетањето кучиња ќе се санкционира со високи казни, а автомобили во кои ќе се возат миленичиња ќе бидат запленети на 3 месеци. Според исламот, чувањето миленичиња во куќата се смета за нечисто, а дел од иранските парламентарци веруваат дека шетањето кучиња предизвикува паника кај населението. Полицијата неколкупати се обиде да ја воведе забраната, но таа не се реализираше, па сега првпат се воведува со закон. Ви благодариме за вниманието. Пријатна вечер со Канал 5.